Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитуван градоначалник на Скопје Петре Шилегов, почитуван заменик министер за информатичко општество администрација Александар Бајдевски, почитувана директорка на УЈП Сања Лукаревска, почитувани присутни. Како и целиот свет, така и ние денеска го славиме светскиот ден на животната средина со активности кои имаат за цел да ја поттикнат постојаната грижа и акција за чиста и здрава околина и секојдневие. Оваа година им се придружив на активностите што по овој ден ги организира град Скопје, кој продолжува да го реализира акцијскиот план Скопје зелен град. Проект кој во фокусот ги стави решенијата за предизвиците за заштита на животната средина и создавање на одржлив развој на градовите. Факт е дека како резултат на активностите на овој проект и на низа други значајни сеопфатни проекти, оваа година не разговараме за загаден воздух во главниот град, односно имаме огромно намалување на бројот на денови со надминати концентрации на PM честичките. Некои ќе се повикат на времето, на климатските промени, но факт е дека намалувањето е и резултат на заедничката акција на сите. Резултат е и на зголемената свест кај граѓаните, која на највисоко ниво досега и е дополнителен поттик за оваа влада да продолжи со еколошките проекти, како што беше замената на загадувачките печки на дрва и на фосилни горива, со еколошки чисти инвертери во Скопје и во неколку други градови. Граѓаните, особено помладите, се повеќе користат превозни средства кои не загадуваат, како велосипеди или електрични тротинети, а сериозен поттик за ова е исполнување на потребите на луѓето кои пешачат и возат велосипед како клучен дел од решенијата за урбана мобилност во здрава животна средина. Во таа насока се и сите инфраструктурни зафати во главниот град Скопје, како и во другите градови во земјата. Во Скопје веќе се надминати 100 километри добро организирани велосипедски патеки и стануваат многу препознатливи одделни велосипедски и пешачки зони долж улиците и булеварите проследени со зелени појаси. Во градот Скопје има повеќе зеленило, ослободени дрва, поставувани се зелени бариери помеѓу пешаците, велосипедистите и возилата, нови паркови, зелени кровови. И не само во Скопје. Во 36 општини, во 108 јавни објекти има фотоволтаични системи и повеќе зелени површини и се спроведуваат мерки за директно справување со изворите на загадување. Еколошката агенда на државата ја следиме и со зелени енергетски проекти. Согласно Европската зелена агенда, односно ја спроведуваме транзицијата од јаглен во еколошки енергенс за производство на електрична енергија. На местата каде што предходно функционираа рудниците за јаглен и загадувачките термоелектрани, сега се градат фотонапонски електрани и се редат ветерни паркови и гасни електроцентрали. Ова е патот на успехот, патот по кој што поминале повеќе европски земји. На крај, дозволете уште еднаш да повикам на светскиот ден на животната средина апел на заедничка акција. Секој од нас може да засади едно дрвце, да озелени еден метар квадратен, да даде прилог во заштита на животната средина. Успехот во остварувањето на здрава животна средина, како наше секојдневие, е можен само со координирани заеднички акции на граѓаните, деловната заедница, општините и државните институции. Благодарам.